stadion. Интервју. Рената Десковска, министерка за правда. Министерка за правда. Министерке, се покајавте ли, поготово овој период што сменивте ресор? Па, мислам дека не треба да зборуваме дали сум се покајала што сум сменила ресор, заради тоа што секој ресор носи свои предизвици. Не е лесно ни во процесот на образование, не е лесно ни овде. Може прашањето да биде повеќе дали сум се покајала што сум сменила работно место и имајќи го предвид дека доаѓам од универзитетот каде што друг тип на работа, но за промена на ресорите мислам дека не е предизвик денеска да се биде во Министерството за правда, особено кога очекуваме отварање на преговори. Мислам дека би било навистина големо признание доколку ги отвориме преговорите, особено што тоа ги отвараме и перспективите на нашата држава кон Европската Унија. Сите знаеме дека товарот на преговорите, главните заслуги би биле во доменот на правдата. Поглавието 23 е прво поглавие кое што се отвора и кое што стои најдолго отворено, така што прво се отвора, последно се затвора. Практично е константа во текот на целите преговори. Мислам дека е сепак, и покрај тоа што е напорно, сепак е голема чест да се работи во Министерството за правда во овој период кој ги правиме сите подготовки за почнување на овој процес. Законот да не биде донесен, да добиеме, затоа што некој пати кажете веќе не е ургентно. Значи, идеална ситуација би било законот да се донесе. Но гледаме дека имаме отпор од страна на опозиционата во МРДПМН за донесување заедничко на солидни решенија кои што ќе ги имплементираат европските стандарди. Така што ако имаме ситуација во која што треба да имаме закон кој што ќе внесе поретроградни решенија од постојните, кој што нема да значи напредок во приближување на нашето законодавство кон европското. И тоа ќе се цени, не само формата, се донесе било како. Мојата опција би било дека тогаш е подобро да не носиме закон, отколку да донесеме лош закон, а уште пострашно, полош закон од сегашниот. Значи нас Европската унија не ни дава обврска само да носиме закони, туку ни ги цени, ни го цени квалитетот на законите. Поминавме еден тежок процес на согласување на законите во сферата на судството. До последна запирка, до последна точка се гледа измените на законот за судски совет, односно законот за судови и новиот закон за судски совет. И сето тоа беше дебатирано со експерти кои што дојдоа од Советот на Европа, од Венецијанската комисија, со кои што разговаравме за решенијата. Овој процес на носење на законот за јавно обвинителство ние го темелиме на стратегијата која што е усвоена од владата, но и одобрена од Европската комисија во Брисел, во која што имаме обврска да обезбедиме посебен орган кој што ќе биде во рамките на јавното обвинителство, кој што ќе гони висока корупција и кој што ќе овозможи продолжување на започнатите случаи на специјалното јавно обвинителство. Значи, практично, специјалното јавно обвинителство да се трансформира во траен орган во нашиот систем. За жал, таква согласност немаме. И ние бевме соочени во изминатиот период со два предизвици. Едниот беше да ја оствариме стратегијата, онака како што е напишана, онака како што е усвоена и одобрена, и да обезбедиме континуитет на случаите кои што се водат од специјалното јавно обвинителство. Дојдовме во ситуација во која што ВМРДПМН не сакаше да се спомне се од специјално јавно обвинителство во законот. Бивме принудени да извадиме верзија која што ќе се доближи до нивните барања со цел да направиме консензус. И кога ја направивме таа верзија која што имплементираше добар дел од нивните барања, сега тие одговорија со ретерирање. Значи, практично во преговорите гледате дека преговарачката страна нема добра волја ако вие постојано се доближувате до нивните позиции и ги усвојувате, а тие бегаат два чекора позади и стакнуваат нови и нови барања. Значи, тоа беше една игра која што ВМРДПМН ја правеше со цел да дојде 15 септември, на која што очекуваа дека специјалната јавна обвинителка ќе го изгуби мандатот, специјалната јавна обвинителство ќе биде замрзнато и со него и случаите, и дека тоа ќе трае една година. Добро, збори поинаку дека уште многу порано, значи на почетокот на годината, ви предлагале да донесете таков закон и да го дадете на Венецијанска комисија. Значи, или тоа е фейк нјуз? Тие предлага да нема специјално јавно обвинителство во еден орган да се стави, о специјалното јавно обвинителство и организиран криминал да се обедина, значи да нема посебен орган. И нивното клучно барање беше дека треба да имаме ние
одредба во која што сите постапки кои што се започнат и по 18 месеци ќе запрат, сите докази ќе бидат фрлени во вода, значи буквално нема да важат, а постапките кои што се почнат и пред првите 18 месеци ќе бидат само трансферирани. И тука остануваше дилемата за тоа каква ќе биде, во која фаза ќе бидат превземени и слично. Значи, нашиот став беше дека ние мораме да го решиме клучното прашање, а тоа е прашањето за постапките кои што се водат, и затоа тоа беше таа црвена линија од која што не отстапувавме. Кога ќе го решивме тоа прашање, можевме да разговараме, им реков, експерти од секдека, од Европска комисија, од Венецијанска, од каде и да е, но ние мора да имаме закон во кој што веруваме дека е добар за да го пратиме. Инако, кога немате закон за кој што сте се согласили, што ќе правите на Венецијанска? Ај, прашам вака, као професор, имавте една изјава, јас која ја правила закон. Ми направила еден идеален закон со сите научни насоки, подкрепен, и која би огласили студентите, би било сосема поинако. Но станува збор за политика во која што се мешени и интереси, засегнати се и осумничени и обвинети. Сега, директно прашање. Како професор, како би го направил овој закон? Законот кој што го пуштивме во прв... Идеално, како би требало да изгледа? Да си остане СЈОК, од некоја друга форма, по друго име, меѓутоа, суштината иста, да ве гони и вас, и тие претходни. Првата верзија која што ја пуштивме во собрание беше близко до она како би изгледал закон кој што би се правил во комисија експертски без странични интереси. Имаше одредени отстапувања во првиот текст кој што произлегува во рамките на коалициските разговори со ДУИ, кој што се однесува на одредени прашања кои што беа внесени со цел да се задоволат и потребите и да се добие поддршка во рамките на владата. Значи, комисијата која што работеше и работи... Остапки за ДУИ се само околу јазик, околу етничкиот аспект, или затоа што и они имаат луѓе кои што се осумничени овие? Прашање кои што се однесува на употреба на докази од специјалното јавно обвинителство и други прашања кои што се отворија. Значи, имаше различни прашања кои што им интервенции кои што беа ставени врз основа на тие барање. Но сепак тоа беше еден закон кој што беше пристоен и кој што немаше да наруши остварување на владење на право. Од експертите би добил зелено светло? Да, би добил зелено светло. Може би нема чиста петка, но ќе добие човерка, значи, солидна оценка. За жал, свесни сме дека во собранието мнозинство за донесување на закон е мнозинство од 80 пратеници, значи двотретинско мнозинство. Мнозинство кое што бара градење на општ консензус, а тој општ консензус треба да го изработите од луѓе кои што се посветени, да го добиете од луѓе кои што се посветени на владење на право, но и од луѓе кои што имаат кривични постапки против нив или против нивни блиски високи функционери. Значи, тука имате измешани интереси. Сега морате да ја задоволите потребата на граѓаните, на оние кои што се посветени за владење на право, но исто така да добиете гласови и од овие кои што против кои се водат постапки. И затоа, за жал, не можахме до сега и се уште не можеме да добиеме двотретинско мнозинство или согласност, заради тоа што има одредени црвени линии од кои што не сме спремни да отстапиме. И јас на вистина мислам дека нема потреба да се носи закон кој што ќе биде ретроградно решение, дури ќе содржи скриени одредби за амнистија, доколку веќе не е ургентна таа потреба. Значи, такво нешто мислам дека и не треба. Вистина е дека ова е само некоја завеса, некоја магла, дека суштината е во другите детали, дека всушност ќе се интервенира и во, например, време трајање на казни, намалување на казни, со што ќе се скрати и време трајањето потребно за застарување, дека тука во опција се измени околу одговорноста за изборни прекршоци. Перењето на пари да се префрли, не да биде во ова обвинителство, туку да помине во некоја друго редовно обвинителство. Кај изборите сите да се вратат таму кај што се направени, каде што се случиле тие прекршоци или казнени кривични дела, а че ако е во штип, овиница, овиница, а не да биде под капата на ова обвинителство за организиран криминал и висока корупција. Дали тука лежи зајакот на крајот граѓаните да бидат изненадени? Од многу разговори што сум ги имала околу законот, практично вие ја погодивте вистинската суштина на предлогот на ВМРО да помане и ове... А тој предлог, зошто не го извадите во јавноста? Изваден е, само никој не го изанализирал вака детално како вас. И јас кога зборувам е едно, ама кога вие сами сте си дошле до
su znanije to isti zabeližale kućna ne, ta razlika. Ne, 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 vas ovo sada što go velam, zato što... Dobro, da. Ama koga ste videli, kućna ta razlika po nadležnostite na organizirani kriminal i obiniteljstvo to za visoka korupcija, ovo predlovod ko što proizlaze od vladata i predlovod ko što proizlaze od vamora da pa mene tokmu tuka liži zajak od što se bili. Znači, kaj njih nedostasuvaše изборните нерегуларности како надлежност на организиран криминал, тоа е точно и ние на тоа реагиравме. Значи тоа е многу битен криминал кој што не може да го оставите на другите обвинителства, туку треба едуцирана екипирано обвинителство со сите капацитети, значи со одреден тип на самостојност да може да одлучува и да гони вакви дела. Понатаму злоупотреба на ИПА фондови беше извадена од нивниот предлог како надлежност на организиран криминал, така и одредени други дела кои што ние сметаме дека се тешки дела, значајни дела и треба да бидат гонети или од обвинителство за организиран криминал. Но нема причина да не се согласите, и вие ќе бидете некој во опозиција, може би. Значи, јас мислам дека треба да тргнеме од идејата не на кој што му одговара, заради тоа што ние проимаме одговорност спрема граѓаните и спрема едината на оваа земја. Значи, треба секој функционер, секој граѓанин да биде свесен што е недозволено однесување и да си го прилагоди својот однесување спрема законските норми, а не да бара или да создава дупки во законите со цел да се амнестира. Зашто ние видовме ситуација во која што постојано се правеше обид да се изиграат законските норми, да се направи лоши одредби за кривична постапка, што ќе ви даваат можност постојано да ги одложувате судењата, па со тоа одложување дојдете до апсолутен рок за застареност. Понатаму нејасни одредби преку кои што некого ќе може да гоните, а некого да амнестирате. Значи, мислам дека треба конечно да се стави точка на таквиот пристап, да имаме јасна норма, со јасни обврски, со јасни одговорности и со јасна имплементација за сите. Може би заради ова, што јас го зборев, е делом ли народот веќе разочаран, изгуби верба во е можност од било каква правда, па има толкување дека зад целиот тој процес се тркала една нова амнестија во која што сите ќе бидат задоволни и сегашната опозиција и сегашната власт. Затоа што, ако зборуваме право, СЕО требаше да продолжи да биде на браникот на правдата и за новата власт, за новите функционери. Тогаш што тој аспект на ВМРО не би му говорало тоа. А вака, кога станува збор за вашата кожа и за нивната кожа, може да се договори. Сакав да ја прашам, како професор имате еден став, науката една работа, меѓутоа сега како да се борите со политиката и излегува дека политиката победува кај вас. Не го слушате Калајаджиев, не и слушате колегите, туку повеќе се интересирате за тие меѓупартиски заврзлами и задоволувани интереси. Ако видовте во изминатиот период, главниот фокус на напад од ВМРО-ДПМНЕ беше фрлен на мене. Значи, мене ме прогласија за кочничар за носење на законот, мене ме прогласија дека држам тврдоглаво до одредени решенија. И држам до одредени решенија. Значи, јас постојано од првиот ден кажам, нивниот обид за скриена амнестија нема да помине. Значи, законот нема да содржи барања за скриена амнестија. Нема да се дозволи такво нешто. Понатаму, токму инсистирањето до одредени принципи да бидат ставени во законот и покрај интересите на многу претеници во собранието и на одредени политички партии да се одстапи од тие принципи, значи, јас како водач на преговарачкиот тим ги држам и постојано би во комуникација и консултација со колеги кои што доаѓаат од правниот факултет, со обвинители, со суди, со луѓе кои што се во сфелата, да видиме дали има нека скриена замка во одредена одредба со цел да ја исчистиме работата и се консултирав со разни луѓе. Така што од тој дел мислам дека навистина не може ниту да се забележи, ниту да се префрли дека сме отстапиле од принципите. Што мислите дека Калајаджиев, добар професор и добар експерт? Гордан Калајаджиев ми е прво личен пријател. Како колега на факултет, многу одлично сме се дружеле, сме соработувале и тука немам никаква замерка. Кога стана прашањето за специјално јавно обвинителство... Е експертско издржано или бунтовност значи, по секоја цена? Кога дојде прашањето за специјално јавно обвинителство, јас, значи, може би најмногу со него сум се консултирала во изминатиот период, тој дури повеќе, по-често од другите мои колеги, беше кај мене во кабинет и разговаравме за одредени решенија. Клучната разлика која што кај него ја видов во однос на другите е дека треба одредени решенија кои што за мене содржаа
скриена амнестија, исто така и за многу други експерти кои што ги слушнав, дека треба да бидат поддржани. И тука не се сложивме. Значи, ние имаме право, како колеги да се дружиме, како пријатели да се дружиме, но исто така имаме право да не се, сложиме околу одредени стручни прашања. И ја затоа ги випнав. Јас не го исклучив Гордан од другите, буквално, како што беа поканети сите други кои што беа членови на работната група, го поканев и него, разговаравме за одредени ситуации и од целата маса, единствено тој имаше различно мислење и тоа не го кажав јас, тој сам си го објави утре ден на Facebook, рече сам против сите. Значи, легитимно е неговото право да размислува поинако, но исто така е легитимно правото и мое и на другите кои што беа присутни на состанокот да имаат поинаков став. Значи, во работната група не е прашање на надгласување или не, но сепак треба да победат аргументите. И сега кога 10 луѓе, 12 размислуваат исто на една тема, само еден размислува поинаку, не значи дека сме ние во право или дека тоа е во право, но јас слушнав аргументи од другите кои што повеќе му убедија од неговите. Се проблематизира процесот на предавање на предметите од Катицијана. Во притвор ги губи сите права. Тоа го потенцира ВМРО. ДПМН се сомнева, например, и професорот Каледжиев. Тоа, зашто порано не сте го направиле, тоа туку чекавте во притвор, значи пред притвора да го направи, а нема тогаш оваа забелешка, немало никој да ви ја каже. Трето, во притвор може би постојат сомнежи некој да е убедувал на непринципијален начин да се пуштани луѓе, да влијат на неа. Четврто, може би некој ден ќе каже, не се секавам дека сум подпишала таков документ. Пето, во законот пишува дека јавниот републички обвинител Јовески требало да ја суспендира, односно да ја оддалечи од функција. Таков документ нема. Ако веќе јавниот обвинител Јовески можел тоа да го направи, да ги преземе тие предмети, зошто не го направил? Многу работи се споменуваат како дилеми и кои што на крајот некој ги толкува како пенали и пропости кои што може би ги се намерни за да еден ден настапи таа амнестија за која што се сомнева народот, да некој врховен суд, некој нов превара или дубара го направи истото тоа што го правеше со началното мисло. Прво, зошто не било направено порано или а не кога била Јанева во притвор, тоа е прашање што треба да си го одговори Јанева, заради тоа што ниту ние тоа го направивме, ниту можевме да влијаеме. Тоа е нејзина одлука. Тоа тоа вели, да, не сте го знаеле чено да, 6, не, како се викаше, не ви питало. Значи, таа, не, значи, не е нешто што е предлезено од Министерството или од извршна власт или од било кој, тоа е нејзина одлука како ќе постапува со предметите. Дали е спорен акт кој што е донесен во притвор или не, јас ќе ви кажам бројни примери во кои што директори кога се во притвор, таму им внесуваат милион документи да подпишуваат. Значи подпишуваат лати, подпишуваат други и секоја документација што се подпишува во притвор оди по постапка преку суд. Значи и нејзините писма кои што се произлезени дописи се произлезени низ еден легален канал со судски допис. Значи не е она да одвакот шверцувал писма од притвор, него буквално преку суд се доставени до обвинителството и до обвинителот. Така што во тој дел јас навистина не гледам никаков проблем во процедурата. Значи се однесува тоа дали воопшто може да се предаваат предмети или не. Сакам да потсетам дека Јанева воспостави надлежност во одредени предмети. Значи таму стои дека таа, ако смета дека може некој предмет да си го земе, си го зема и си го зема Монструм, си го зема Империја, си зема други предмети. Дали имаше право, доколку оцени дека веќе не се тие предмети од нејзина надлежност, да ги врати? Имаше, заради тоа што има основ во закон. Дали некој ќе поставише прашање зошто таа ги враќа? Ако ги враќаше еден по еден, например, во период една недела враќа еден па друг, немаше никој да го постави прашањето. Сега одеднаш се постави прашањето зошто ги враќа сите предмети. Заради тоа што се направи фама и се направи негодување, претежно од ВМРО ДПМН, заради тоа што тие играа на картата дека предметите ќе останат во специјалното јавно обвинителство, ќе нема кој да даде согласност за превземање. Ќе не може главниот обвинител да ги превземе предметите заради тоа што нема кој да му даде согласност за превземање. Сега кога таа постапка се спроведе, нив не им одговара, прашањето ми е зошто сега се направи, зошто се не се направило претходно. Мислам, тоа се небулозни прашања. Процесот е неспорен. Гледаме дека почна обвинителите да си постапуваат по тие предмети, така што тој аспект јас не би отварал. Што не би текало порано, ако ВМРО
требало да помалку се покреативни, може би премногу сте верувале дека е можен договор. Ако не би требало ни закон, ако на пример сте избереле, имаш и таков коментар, заменик на Катица или наследник на Катица, мислам дека се споменува името на Фетај, дека било испратено во Советниот обвинител, никош не се расправало за тоа. Значи, тогаш беспредметно би било беспредметно се тоа што се случуваше. Многу е неупатно било која државната власт да и каже на било кој обвинител направи ова или она со предмети. Значи јас ви кажам, тоа е одлука на изина која што таа си ја донела и која што ја направила. Дали треба да ја направи порано или покасно, да ја текне или да не ја текне, тоа е веќе надвор од наша моќ и нашиот домен. Што се однесува до избор на нов би требало специјален јавен обвинител, не на не може заменик, него треба да има по истекот на нејзиниот мандат нов обвинител. Тоа прашање апсолутно не беше на маса од причина што искрено да ви кажам, во МРДПМ цело време беше на линија дека се не треба да го нема, а не па сега да го продолжуваме, бидејќи избор на наследник требаше да значи продолжување на 5-годишен мандат на специјалното јавно обвинителство. Значи ние се обидовме, првиот наш предлог тоа беше да го ставиме специјалното јавно обвинителство во Законот за јавно обвинителство како посебен орган во кој што потоа ќе се избере нов човек што ќе биде начело на специјалното обвинителство и ќе се продолжи. Значи тие тоа не ќе да чујат. И затоа одехме после на втора варијанта да одиме на заеднички орган што ќе ги обедини, колку да направиме еден консензус за носење на законот, а да се задржат минималните стандарди. Така што тука Кањев немаше никакво расположение ниту за продолжување на генерално мандатот на СЈО, ниту за нешто друго што би било поврзано со СЈО генерално. Што реке, колку што ви влоши работата, како перцепција политичка може би на партијата, толку ви олест фактички ги скрати амбициите на Катица за нов мандат и за после тоа се сврти, се случи тој коперникански пресвет од овој предлог за кој што се одговоравте. Всушност го пуштивте како закон предлогот на ВМРО-ДПМНЕ. Искрено, јас уште пред да воопшто да се дознае и да излезе рекет и без пред јас да дознам генерално за рекет, дадов изјави за некои телевизии дека Катица не е ниту смее да биде пречка за носење на законот. Значи ние не смееме ние да ги врзуваме личностите, да персоналните решенија како пречка за евроинтеграција. Ако нас не е потреба да донесеме закон, значи апсолутно не е битно дали ќе биде Катица, не знам, било кој друг обвинител со цел да донесеме одреден закон. Така што прашањата се принципиелни, не се поставуваат прашања на лична основа. Така што од тој аспект мислам дека никогаш не беше Катица пречка за носење на законот. Клучна пречка цело време беше барањето за скриена амнистија, односно затварање на предметите на СЈО. Платите на СЈО сега ги дознавте или ги знаевте од порано? Значи, сите знаевме дека има поголем буџет специјално тоа јавно обвинителство од другите, дека има повеќе лица кои што се ангажирани, дека имаат примаат додатоци. Колкава била конкретно платата и што е плата, во законот се стои колкава е платата на специјалниот јавен обвинител, значи тоа е законски уредено, така таа треба да биде помала од платата на републичкиот. Да, осуди, сега има додаток, еден кој што е... И сега додатоците се тие кои што Кајнев ги зголемувале приходите. Така што, законски? Јас навистина не знам дали се законски или не се и не е моја да ценам, навистина би било неблагодарно јас да оценувам дали е нешто законски или не, но повикувам надлежни органи нека оценат и нека се проверат тие ситуации. Ако станува збор за законски надомес, тогаш е во ред. Ако е незаконски, тоа треба да каже Државен завод за ревизија, тоа треба да каже финансова полиција, други кои што се занимаваат и кои што се стручни во таа област. И тоа, ако има незаконитост, и тоа ќе се биде основ за одговорност на сите. Океј, пресумција, не сме ги тоа, може и вака да дискутираме. Ако со плата од 5000, над 5000 евра, ако таа плата не е доволна, односно се случуваат вакви работи, како се рекле, тогаш не е најточен фактот или причината за лошото судство висината на платите. Значи, ако и 5000 евра не е доволна за да обвинителот или судијата биде окей, биде чесен, биде праведен,
тогаш во што лежи е пак зајакот да го потребиме? Што треба да се направи? Странец да се обвинител? Јас исто лично мислам дека... Не ви разочарува тоа? Примањата на сите кои што вршат одредена работа се значајни, но не се клучни за интегритетот на одредена личност. Значи, интегритетот на секоја личност зависи пред се од нејзините лични карактеристики, дали е спремна или не да одоле на одредени предизвици, притисоци, и нелегални ситуации, но исто така и кои се начелата кои што ги водат во животот. Така што многу обвинители, многу судии имаат исти плати. Значи, некако специалната, него меѓу себе имаат исти плати. Но корупцијата во судството и обвинителството, за среќа, не е масовен поим како што се обидува да се покаже, тоа е појава која што од одредени поединци потоа се лепи етикетата на другите. Значи има лица кои што се со интегритет, кои што се чесни суди, чесни обвинители, не можеме да ги ставаме во ист кош. Исто како што и на универзитетот се зборува за коруптивни појави, и тоа не се појави кои што се масовни, кои што се кај сите, туку одредени поединци ја валкаат, го валкаат угледот на професијата. Така што финансиските средства се битни, но не се клучни за интегритетот на одредени личности. Мислам дека во рамките на судството и на генерално на обвинителството треба да профункционира она што го создадовме како правна рамка, особено за судството, тоа е со новиот закон за судски совет, каде што ние отворивме една странична врата за ветер на судиите, бидејќи не бавме... А тоа би е вклучено и во антикорупцијскиот други... закон, да. Не имавме можност да одиме со целосна од нула проверка на сите суди и обвинители. Со неизборот не би дозволено. Да. Отворивме врата со тоа што сега антикорупцијска комисија и е ценимотната состојба на судиите, на обвинителите, таа може во тоа да побара и помош од финансова полиција, од управа за јавни приходи. Но тоа само за новите или за сите? Значи, тие што се сега суди и обвинители, бидејќи антикорупцијска работа за носители на јавни функции, не за оминатото тие што биле. И потоа доколку најде одредени неусогласености во изјавата и она што е фактичко состојба. А до колку години може на нас да оди? Не, таа не оди на нас. Значи, таа работи за предмет на нејзина обсервација се луѓе кои што се носители на функции. Не зборувам сега имотот, меѓутоа го гледа како го стекнал на цел имот, апсолутно не е спорно, нема тука ограничување. Ага. Секој имот што е сега, да, како може да се утврди дали е реално прикажан или не. Бевте пријателка со Бојки Трјански, се сликавте имате? Значи, јас со него немам ни кафе испиено. Единствените слики кои што ги имам се на отварањето на телевизијата и на годишнината од телевизијата. Значи, тоа се мои посети кои што се однесуваат на настани поврзани со медиум. А како јас... Скопјан, како тука, сигурно знаете кое што е, како ги предупредувавте партиските другари? Значи, дали јас, како мислите да знам за него или за... Рускиски хемен ми требаше, да, бе, чон, знаевме кое е Боги сега. Ја прашам, па и вие знаете, знаев, викаваме, ја погрешим. Значи, јас да ви кажам искрено, ниту ме интересирало кое, ниту пак сум имала контакти со него, ниту пак сум таа која што треба да ценам луѓе и да предупредувам. Значи, сум го гледала како човек од медиуми, од... Министер за правда, со Катица, многу често се дружи Боки Хрениска. Тоа не ве... Јас не знам да ви кажам најискрено, добивам многу информации дека судии седат со адвокати, седат со осомничени и слично. Па, непримерно е тоа. И мислам дека можам да кажам дали е во ред или не, но не е јас, јас ниту имам право да им кажам кој со кого ќе седи или не. Тоа вие влечете заклучоси за личноста на одредени лица кои што си одбрале друштво како што си одбрале, но тоа е пак влегува во сферата на нивната наличен авторитет и личен интегритет. Интересно. Само знаете што сега се поставува прашањето, ја ние добиваме покани, па пред некој ден се смеевме меѓу нас, настан исто така поврзан со медиум. И кога се договаравме да одиме или не, викам се треба да за сите да прашувам јас, извинете, кои се, како се финансира медиумот, за да знам јас, кои се газди, дали смееме да одиме или не. Така што мислам дека не треба генерално да се стигматизираат медиумите и новинарите без оглед дали работеле во медиум на газда кој што е во притвор или не, сепак тоа се луѓе кои што заслужуваат почит заради својата професија. Академија на судии, тоа е интересно и на обвинители.
имаме во парламентот закон што се предлага, и тука има голема дебата, има обвинување од ВМРДПМН, кога сме веќе кај академијата, требаше ли да се укине или да се трансформира? Тоа не се случи. Сега има едно интересно прашање, не им верувате на странските сертификати од Лондон, од Британија, ќе им верувате повеќе на домашни фирми кои ќе победат на тендер, зборувам за странските јаци. Меѓутоа, пред да ми одговорите, да ја прашам, што се случи со таа афера, со тој скандал фалсификат? Не видов дека има некаква завршница или солидарни се меѓу себе се чуваат. Таму имаше лажење и за јазик, и за дипломи, и за просеци. Реформата во Академијата за судии и обвинители ја правиме врз основа на експертска анализа што ни дојде од Европската Унија. Значи имаше таа мисија која што дојде, правеше сондирање на ситуацијата со работата на Академијата, правеше интервјуа и разговори со судии, со обвинители, со професори, значи со еден целкуп на луѓе кои што имаат познавање за работата на Академијата и ни дадоа препораки што треба да смениме во таа Академија. Ова што сега го пративме како закон во собранието е апсолутно целосно согласено со тие препораки на таа ексмисијата, бидејќи ние овде катерувуваме типично школски. Тоа што е дадено, го имплементираме на најдобар начин. Не сакаме било кој утре од Европска Унија да даде забелешка дека одредна препорака не е имплементирана и ете тоа представувало проблем. Писмото кое што одредени пријателници од ВМРДПМН го испратија е класична конструкција на лажни тврдења, неосновани тврдења и укажувања кои што апсолутно немаат врска со она што е содржано во законот. Прво, например, даваат забелешка дека во комисијата за прием на членови, на нови слушатели на Академијата, еден член бил номиниран од Министерството за правда. Значи, јас можам да ви кажам дека од законот на ВМРДПМН, кој што е донесен во нивно време, кој што тие го гласале како мнозинство, таа иста одредба е препишена во новиот закон. Значи, нема ништо сменето во таа одредба. И сега одеднаш, тие што ја гласале, што ја предложили, што ја гласале одредбата, таа одредба им смета во моментов. Значи, и тука... А добро, тоа личи на Манески која беше во... Тоа е апсолутно, апсолутно не, лош пристап на непринципиелност, заради тоа што еве сега, кога произлезе... Ако не, чини кога, смените го што? Ама знаете, кога произлезе аферата околу тоа, дали членови на управниот одбор, кој што биле по функција во Академијата, примале или не примале на доместоци основано или не, антикорупцијска што го отвори, покрај тоа што допис си добила Академијата, кај што им бараат увид во документи, добивме и ние како Министерство за правда, од кое што антикорупцијска бара да извршиме увид во Академијата, согласно одредбата која што ние ја имаме во законот, дека надзор над работата на Академијата врши Министерството. И сега, јас испратив комисија и тие да извршат увид, согледувањата да ги испратат до антикорупцијска, антикорупцијска треба да се произнесе. Значи, ако врши Министерството надзор, не мислам дека е лоша одредбата што во тоа време била ставена. Еден член е апсолутно никакво влијание во тој. Едноставно е тоа начин на информирање и вршење на надзор во работата. Понатаму се става забелешка дека ќе се намалел квалитетот со тоа што ќе се исфрлел просекот на студии како критериум за влез во Академија. Значи, во тој извештај на таа ексмисијата е дадена јасна препорака дека просекот треба да се тргне заради тоа што имаме повеќе правни факултети со невоедначени критериуми и со различна проводност на студентите во повисоките години за завршување на факултет. И тие сметаа дека кога е веќе таква ситуацијата во образованието, подобро е да имаме ситуација во која што сите кандидати, без оглед од кој универзитет доаѓаат, ќе имаат еднаква стартна основа и ќе може да се истестираат и да се види дали ќе одат понатаму како слушатели на Академијата или не. И тоа е одредба која што е ставена по препорака на Европска Унија. Во делот на сертификатите, го спомнавте случајот, значи веќе има отворен предмет во јавното обвинителство, не е си уште затворен, но предмет кој што е активен против лица кои што доставуваат сертификати, кои што доставиле во тоа време сертификати кои што се сомнителни. И сите знаеме дека сомнителноста на сертификатите не беше само за јавното обвинителство или за судството во Академијата, туку генерално во целата администрација, бидејќи таму не беа сертификати
сертификати кои што ги издава британски совет кај нас, туку ги носеа кои знаат каде. И од тие причини дури и сега, не значи не и ова не е ново, претходно беше извршена измена дека нема да се докаже опознавањето на јазик со сертификати, туку ќе се оди на тестирање. Значи таа одредба не е нова, таа веќе се применува во моментот и целта беше да се отстрани таа можност. Понатаму има една небулоза дека 70% од оценката, од резултатите ќе зависеле од комисијата, што апсолутно не е точно. Значи они имаат квалификационен испит со 100 поени. Значи тие се прават тестирање. Потоа има писмен испит кој се делат на 35, значи тоа е студија на случај, и потоа е интервјуто. И каде се иде од 170 поени, 70% е 35, мислам, стварно не ми е јасно. Изборниот закон е исто интересен, значи полека да завршуваме. Имаме веќе конкретни предлози, Демократски сојуз, закон предложи у парламентот, иницијатива излегува 12 независни пратеници помали партии, ромите исто, другите помали етнички заедници. Некако се добива печаток, мене ми се чини дека вие големите демек сакате, ама не давате за да не дојдат во ситуација малите да добијат поголем глас во општеството, граѓаните и поголемо влијание во парламентот и во политиката воопшто во Македонија. Значи, зборувате дека сте за отворени листи, меѓутоа, од друга страна, пушите информации, зборувам како СДСМ, дека тоа е тешко остварливо, дека е комплицирано, дека треба да созрееме со писменост, дека ако една изборна единица и отворени листи, тоа ќе има нову кандидати, а нема врска една изборна единица, може да се собираат резултатите. Има такви анализи, има експерти кои што тоа го обяснуваат, а да има и повеќе изборни единици. Во делот на изборниот законник, една од активностите која што докаде е значајна... Оставено е, партиите се договорат или не. И вие конкретно во Правда имате нешто направено? Генерално, тоа е прашање кое што е во сфера на Министерството за Правда, но во кое што ние не можеме да мрднеме без согласност на партиите. Заради тоа што има препорака од Венецијанска комисија дека изборен законник треба да се менува со согласност на власта и опозицијата. Но сме спремни да го водиме процесот и ќе го водиме. Минатата година, пред јас да дојдам во Министерството, постоела работна група која што се состанувала, составена од представници на политички партии, на невладени организации, на меѓународна заедница, значи ОПСОДИХР и плюс на државни институции, каде што треба да се изменат одредени прашања поврзани со изборите. Таа работна група изработи еден текст, кој што потоа беше циркулиран до политичките партии. Таа главно се однесуваше на одредени измени во постапките и во Државната изборна комисија. За жал, од тогаш до сега немаме одговор од ВМРО-ДПМН што мислат по тој предлог, што го разговарале таму на во клуб на претеници. Сега, после председателските избори, добивме извештај од ОДИХР за наблюдувањето. И тој извештај нас не дава можност повторно да отвориме темата, особено за прво за имплементирање на препораките на ОПСЕ, заради тоа што мислам дека треба да имаме изборен законник кој што е усогласен со тие препораки, а потоа и за одредени прашања кои што ги имаме ние и во политичките програми, но и предлагуваат како барање од помали политички партии и од други. Значи, ние сметавме како политичка партија дека треба да има една изборна единица во државата со отворени листи. Не е тоа најидеален модел. Јас искрено кажувам и покрај тоа што ние го имаме ставено, од причина што треба да или да отворите со повеќе преференции да биде, да, за да може да има поголемо влијание, зашто ако е една преференција, таа нема да врши никакво влијание. Факт е дека кога почнавме да зборуваме ние за една изборна единица, тогаш од страна на ВМРО-ДПМНЕ дојде мнозинскиот. И сега вие кои имате една и мнозински, тоа би се непомирливи разлики, за да можете да направите заедничко решение. Исто така, од кај дуи добиваме сигнали дека тие не се исто за една изборна единица. Така што за мене најискрено... Да, лично за вас што е... Јас мислам дека најоптимална варијанта или најреална варијанта во ваква констелација на политички ставови е дека ќе се задржи овој изборен модел со мали евентуални корекции, со тоа што за отварање на изборните листи дори би било многу полесно кога ќе бидат 6 изборни единици или ќе бидат 8 или 3 или било како, отколку кога е една. Заради тоа што гласот на преференциите ќе има поголемо влијание кога е помала изборна единица. Но силно се залагам и мислам дека ќе биде добро решение
доколку уште сега се договориме на локални избори, листите за советници да бидат со отворени. Бидејќи таму се малку, да, и тука реално може да се осети влијанието на граѓаните во избирањето на најдобрите. Иако има компаративни модели, значи јас која бидејќи на факултет една од сферите на интерес ми е изборниот модел, што мене лично најмногу се допаѓа, за локални избори би ставила референтни листи кои што би биле целосно отворени, го нарекуваат панаширање, да може ако граѓанинот се избираат 7 членови во Советот, да избере 7 лица без оглед од која листа тоа е. А, од различни листи да може? И тоа е најдемократски. Тогаш ќе се борат партиите со истински квалитетни луѓе. Не знам колко е тоа реално стварливо сега, но тоа е за мене идеален модел за тежок е потоа за пресметување, комплициране, но за мене мислам дека тоа е најдобар модел да составите еден локален совет од вистински луѓе кои што се почитувани во средината. Е, Рената, како професор, рековме, и како научник и како политичар. Вашиот сопруг исто е професор, право. Јас предавам уставно право. Меѓународно. Тој е приватно. Да. Имате различни ставови. Како да сте вие? Вие сте од СДС, но како да е тој не е официјално од ВМРО ДПМНЕ. Зборуваме и за името. Тој беше против. Вие сте дел од екипата која што го промени. Му честиташе на Калајџиев за ставовите. Вие против. Имате проблеми во бракот заради тоа? Не, ние сме баш демократско семејство во кое што принципите кои што ги промовирам јавно, за кои што се залагам на државно ниво, постојат во нашето семејство, тоа значи дека секој има право на слободно изразување, дека не постои цензура, дека секој може да има различно мислење, можеме да се убедиме, но мислам дека не е добро да се етикетира дали неговите ставови се блиски до овие и оние, бидејќи тој е човек кој што ги кажува искрено своите ставови и не гледа да се допадне никому со твоите ставови, ниту на СДСМ, ниту на ВМРО ДПМНЕ, ниту на ДУИ, ниту на било која партија. И тоа е тоа што го почитувам кај него, така што апсолутно тоа е нешто што го прифаќам и мислам дека е добро и на државно ниво да имаме држава без цензура, со слободно изразување. Вашиот татко беше, така се вика, стечен управник во социализмот на Тетово, ВД градоначелник, беше на службен вестник, беше во служби за времето на Црвенковски, како се вика, круша под круша паја или функционер под функционер паја, ви користи во ова советување што или други времења бе. Нема употребна вредност. Мислам дека неговите позиции сепак не беа толку високи, беа повеќе на едно административно ниво заради тоа што неговата работа во Советот на Тетово беше како човек кој што бил именуван од владата да ги среди состојбите со цел да овозможи формирање, но секако тоа е едно богато искуство кое што ми помага со одредени совети. Сум имала можност да ги набљудувам процесите и принципите кои што врз основа на кој што тој работел, мислам дека се принципи кои што се обидувам и јас да ги применам. Се сеќавам дека кога заврши неговиот мандат во Службен вестник, после тоа вработените му кажуваа не чешлаше ревизија 3 месеци. На крај рекоа, вакво чисто работење не најдовме никаде. И тоа е нешто што мене ми останало и знам дека со одредени заложби и притисоци со кои што тој се соочувал во текот на неговиот мандат и на кој што одолеал, без оглед дали доаѓале од министри или од други, се принципи кои што јас сега се обидувам да ги имплементирам и да работам она што е законско работење по принципи. Моравме по скалите да се качуваме тука, што е добро. Лифтот не работи во Министерството за правда. Таа вест ја ги обвинува и моите колеги новинари, никој тоа не го напишал до сега. Тоа намерно е така или заради, како се вика тоа, аеробик, фитнес, физички активности или... Не, во моментов, значи, имаме... Скапија што? Не, имаме проблем со лифтот. Некои делови таму требало да се заменуваат, но мислам дека и не е страшно во зграда со 5 спрата да се испешат, дали е до трети, дали е до пети, е здраво за работените, но шала на страна, значи тоа се тековни работи кои што се... Тука се е чисто со градбата, надзорот се е подпишено или тука имаше? Јас кога дојдов се беше тоа завршено, така што... Немам наследство од тој дел да се секирам. И тука ништо не променивте, не че не остана така, црвена боја,
Имаш много страшни коментари. Знаете што, жално е да фрламе сека пари на фарбање во моментов, во ситуација, значи бојата е таа што беше спорна и што се критикуваше, кога треба да се обезбедат други поприоритетни работи, така што мислам дека тоа прашање не е најприоритетно. Таму кај што гори и кај што треба повеќе средства да се насочат, мислам дека е подобро отколку на шминка на фасадата. Само да не испадне како аптеките порно, кога даеше ВМРО жолто, црвено ги правеше, кога даеше свесено, плаво-бело ги правеше. Не, оставате се сега. Бордо. Стадион.